Крадци го искористиле отсуството на домашните и синоќа помеѓу 17 и 20 часот ја ограбиле куќата на 87-годишен тетовец, лоцирана на улицата Љубо Божиновски Пиш. Во кражбата одзеле паричник со 5400 евра, неколку парчиња разновиден златен накит, три часовници и 13.000 денари. Со одземеното незабележани ја напуштиле куќата. Вкупната вредност на штетата се проценува на 345.000 денари. Извршен е увид и се работи на откривање на сторителите. Опожарено патничко возило Ford Transit со тетовски таблици било забележано вчера вечер околу 22 часот од вработен во противпожарната единица од Тетово. Возилото е во сопственост на 68-годишен жител на Голема Речица и било паркирано на улицата 180 во Тетово. Противпожарната единица за кусо време пристигнала и го локализирала пожарот. Нема повредени, додека причинетата материјална штета се проценува на 120.000 денари. Извршен е увид на местото на опожарувањето, откаде е подигната пластична канта без капак и други траги кои ќе се вештачат. Се превземаат мерки и активности за утврдување на причините за пожарот. Вчера околу 14 часот и 30 минути на регионалниот пат Пирог – Тетово во Камењане се случила сообраќајна несреќа во која учествувале патничко возило Мерцедес со тетовски регистарски таблици, управувано од 20-годишен жител од Горно Седларце, и трактор исто така со тетовски таблици, што го управувал 83-годишен жител на Камењане. Во судирот, возачот на тракторот се здобил со телесни повреди, пошто бил пренесен во Тетовската клиничка болница, каде е задржан за натамошно лекување. Вкупната материјална штета се проценува на 50.000 денари.